Грчкото Министерство за здравство денеска изјави дека ќе биде безмилосно кон оние што користат лажни ковид сертификати и оние што ги издаваат. Според заменик министерката за здравство Мина Гага, ова особено се однесува на вработените во здравствениот систем. Проблемот со лажни потврди се најде во центарот на вниманието на почетокот на месецов, кога беше откриено дека вработен во центарот за вакцинација во градот Кардица се пријавил на платформата на таа институција, користејќи лозинка од друг доктор и издал 44 лажни сертификати. Од тогаш такви случаи се повторуваат секојдневно, а неколку медицински работници веќе се суспендирани.